Високите температури кои превладуваат во месец септември ги мамат граѓаните да размислуваат за летување и да бараат спас во некои од туристичките дестинации кои што ги нудат туристичките агенции. Од туристичката агенција Автоатом велат дека заинтересираноста на Кочанчани за летување во месец септември е поголема во споредба со минатата година. Заинтересираноста е голема. Цените не се намалени, остануваат истите цени, аранжманите се за Грција и за Бугарија. Сите капацитети се исполнети. Нема, мислам, ништо слободно, се е пуно, до 20 септември се е зафането. Од агенцијата истакнуваат дека годинава интересна понуда е викенд аранжман во Огнено во Република Бугарија. Аранжмано кошта негде околу 2000 и нешто денари, со доручок и превоз. Интересно е тоа што иако е крај на летната сезона, сепак цените остануваат исти, велат од туристичките агенции. Меѓутоа, граѓаните се надеваат дека кон средината на месец септември цените на аранжманите ќе се намалат.